Фондот за здравство наскоро треба да започне анализа на можностите, граѓаните да бираат каде ќе се лекуваат, а трошоците да ги покрива државата. На овој начин комплетниот технички и кадровски потенцијал ќе им биде достапен на граѓаните од приватните болници, каде условите за лекување многу често се неспоредливи подобри. Впрочем, каде ќе се лекуваат за свои пари граѓаните сами треба да бираат. Да, да, сами треба да се одлучуваме, а не да одлучуваат они за нас, затоа што тие пари се наши. Треба, ама што да правиме, нема. Нема подобро здравство. Брзата реализација на оваа идеја дополнително ќе ги стимулира приватните здравствени установи, кои со години се нерамноправно третирани. Знаеме дека веќе има преговори и нацрти во неколку осигурителни компании во Македонија за здравствено осигурување, така да знаеме дека тие ќе ги покриваат сите трошоци при приватното лекување на луѓето кои ќе се осигураат во тие компании за вакво осигурување. Што се однесува до фондовските услуги, треба да се види што тие ќе покриваат, дали само болничкото лекување или пак и амбулантските и сите прегледи. Поверојатна варијанта е ако даваат нешто, тоа дека ќе биде можеби за болничкото лекување, така да според тоа колку ќе е опфатот на покривањето на трошоците, ќе можеме да дадеме коментари дали е тоа поволно за нас или не. Во меѓувреме, за јавното здравство ова ќе значи задолжително будење од летаргијата, бидејќи реално му се заканува голема конкурентска опасност. Од овие причини јавното здравство, се согласуваат и граѓаните, со итни реформи треба итно да се соочи. Здравството е катастрофа моментално. Докторите ни избегаа. Млади доктори, ние ќе останеме без лекари. Многу места не се покриени со лекари. У здравството треба генерални реформи. Не само вој ќе направиме, оној ќе направат и ништо не се прави. Оваа идеја во моментов е во фаза на тендери за изработка на физибилити студија, но очигледно е дека приватните инвестиции во здравството се неодминливо потребни. Предвидената форма на здравствено сервисна услуга или своевидно аутсорсинг е исклучително ефикасна, бидејќи за истите пари нуди многу повеќе. Ќе се случи ли и кај нас, конечно, како што се најавува за по изборите, ќе видиме.